Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство до 17 декември годинава ќе продолжи со отворените денови во рамки на кои ќе посети нови 100 населени места низ Македонија, каде ќе има директни средби со земјоделците. Најголем дел од местата кои ќе се посетат се нови, но има и такви каде е барана повторна средба за расчистување на некои дилеми и презентирање на некои проекти кои се опфатени со програмата за рурален развој и средствата кои се на располагање во трите мерки на ИПАРД програмата, па затоа се повикуваат сите кои имаат некаков проблем или сакаат да се запознаат со некои проекти и мерки да дојдат на овие средби. Во првиот циклус на отворените денови во август годинава, представници на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, на Платежната агенција и Агенцијата за потикнување и развојот на земјоделството посетиле 102 населени места широ Македонија, каде имале директни средби со повеќе 1000 земјоделци кои им ги изложиле своите проблеми. На директните средби со земјоделците имало лични барања и барања од локален и регионален интерес, како и барања за презентација на можностите кои ги нудат мерките на владата, предвидени согласно Националната програма за рурален развој и програмата за директна финансиска поддршка, односно субвенции. Биле поставувани и прашања за инвестициите во водостопанството, односно проширување на постоечките системи заради опфаќање на што е можно поголеми површини под системите за наводнување, рехабилитација на постојните системи и за продолжување на системите за наводнување. Било разговарано и за инвестициите во руралната инфраструктура, за подобар квалитет на живење и подобар пристап до земјоделските површини, како и за можностите за изградба на културни домови, пазари и плоштади. Се поставували и прашања за барањата и аплицирањето на земјоделците за Националната програма за рурален развој, програмата за директни плаќања, остварувањето на правото за субвенции, за јавните огласи за модернизација на механизацијата, за користење на средствата од ИПАРД програмата. На средбите се објаснети сите аспекти од програмата 2015-2025, а на земјоделците им биле дадени совети за подготовка на апликациите и на кој начин може да ја подготват документацијата во делот на аплицирање и поднесување понуди за државното земјоделско земјиште и за јавниот повик за легализација на поседи кои се одгледуваат на државно земјоделско земјиште за кое корисниците немаат регуларен статус и собственост. Вакви средби во Кочанскиот регион ќе се одржат на 29 и 30 септември, како и на 1 октомври. На 29 септември се планирани средби во Обштината Чешиново-Облешево, и тоа со почеток од 19 часот во населбите Облешево и Чешиново. На 30 септември ваква средба е планирано да се реализира во Обштината Кочани, и тоа во 20 часот во селото Мојанци и во 21 часот во селото Оризари. На 1 октомври ваква средба ќе се реализира во Виница, и тоа во 19 часот во селото Јакимово и во 20 часот во селото Блатец.